со итно гаснење трупец, што повторно се разгорел. Ја почнавме обиколката над Беровското село Будинарци. Тоа беше едно од најзагрозените во еднонеделната огнена стихија во Малешевијата. Па изгорени се неколку илјади хектари на целото Будинарци, општина Берово. Овде е зафатен пожарот во атарот над Будинарци, иде нагоре до селото Разловци, значи продолжува дури во општина Делчево, нагоре е пеплосано сел Ломие. Низ пеплосаниот рит не придружуваше Стојан Рабаџиски, жител на селото. Во пожарот изгубил 7,5 декари шума. Тоа сега прв пат тоа се случува, толку илјади хектари на шума да изгорат. Па тоа не го паметам ни јас сум 45 години, јас паметам од 5 до 6 години, тоа не било никогаш. Малешевските шуми се екзистенција за луѓето од тој реон. Ја користеле за експлоатација на дрво, но и за берба на плодовите што ги дава природата. Луѓето од тоа живеа, пошто овој регион е типично планински регион, земјоделието е сведено на скоро на нула. Малку луѓе чуваат крави, овци, нешто малку, и луѓето живеат исклучиво од собирање на габи, на смрека, на шумски плодови. Сега тоа не можат више да го прават, пошто на целата овде се е изгорено. Иста судбина споделува и Ванчо Сивевски од Робово. Изгубил негова шума и веќе стравува за следни климатски удари. Ке немаме вода, ке немаме вода за пиење, бидејќи сите знаеме дека трвјата ги привлекуваат облаците. Од облаците се создава дош и врне. Сега ништо не може да привлече никаков облак. И така преку лете не врне дош, а од сега натаму не веруваме дека ќе заврне. Кого и да прашавме низ Малешевските села, веруваше дека доаѓаат катастрофални последици од пожарот. Климата ќе се смени. Што ми изгоре на шумата, летата ќе бидат топли, зимата ќе бидат студени. Трвјата го создаваат кислород. Ако нема трвја, немаме ни кислород. Ако фати некој облак лошо време, значи силен дожд и град, пошто сега нема што да го штити, тоа ќе однесе, тоа ќе целото ќе го однесе. Тоа што го посакуваат е брз процес на пошумување. По тоа треба да се пошуми. Еве ги шумските стопанства сега. Значи, треба да има доволен број насадници, работниците од шумските стопанства, како и ние мештаните, доброволци, учениците ако треба да се земат, да им се плати учениците од гимназија, од основно училиште и да пошумат. Сепак, не секој се надева на соодветен одговор од надлежните. Помош од државата нема да бараме, пошто нема да ни даде помош ништо. Со тек на времето ќе видиме документ, треба да дое на лице место шумски инженер, да утврди, да подпиша дека тоа е се опожарено, али тоа ќе мине време сега, не може да, тоа ќе мине 2-3 месеци и да дадат дозвола да го исечеме се и мора да се продава, да се избичам за мене материјал, за кровот и нешто ако остане да се продаде. Пепелта и јагленосаните дрва создаваат морничави чувства. Птици не се слушаат, животни не претрчуваат. Сепак жителите се надеваат дека животот во шумите бргу ќе се врати. За Гласот на Америка, Тоше Огњанов.